На 15 септември. Не сакаме повеќе криминал и корупција. Во оваа држава има да се знае што е чесност, а што е криминал. А зошто во 2008 година Црвенковски ја искористи функцијата претседател на Македонија за Зоран Заев да биде аболициран и покрај сомнежите на истражните органи за криминал во случајот Глобал и не дозволи Заев пред институциите да докаже дека е невин? Во соопштението од кабинетот на претседателот се вели дека откако Црвенковски бил известен од претседателите на СДСМ и на ДПАШ, тој го потпишал решението за аболиција на струмичкиот градоначалник и неговите соработници. Политика која јас ја спроведувам е политика во која верувам и од која нема да отстапам. Затоа што денес, 11 години подоцна, лагите на Црвенковски македонскиот народ треба да продолжи да ги слуша преку неговиот вечен должник Зоран Заев. Затоа што кога ги слушаме Заев и Шеќеринска, зборува Бранко, ги слушаме истите лаги од 15 септември, кои македонскиот народ скапо ги плати. 15 септември. Едно лице, безброј маски.